Собранието е дотолку девалвирано што повеќе наликува на обложувалница или ранч од дивиот запад. Талат Џафери не е уставен судија па да оценува дали нешто е во согласност со уставот или не. Референдумот е највисокиот акт на гласање и власта не смее да го спречи тоа. Бурни реакции од експертите по одлуката на собранискиот спикер да ја отфрли иницијативата на ВМРО-ДПМН за распишување на референдум против договорот со Бугарија. Според аналитичарот Александар Кржаловски, уставот е јасен и дека ако ВМРО-ДПМН собере 150.000 потписи, референдум мора да има, без разлика дали станува збор за меѓународен договор. Мене лично ми личи дека сосема неиздржано или не е овластен тој да цени уставност на некоја, бидејќи образложението е со дека иницијативава не била уставна, затоа се има уставен суд и веројатно ВМРО-ДПМН денеска ќе поднесе во уставен суд пријава за оценка на уставноста, па ќе испадне дека не е неуставно вакво прашање, и да не е така и да го тргнеме тоа на страна. Ако ВМРО-ДПМН се решиле да има референдум ќе собере тие 150.000 или ќе почнат постапка за собирање на потписи, која ќе има 150.000 потписи, нема да може да се отфрли тоа, бидејќи исто во уставот е предвидено дека може за било кое прашање за кој ќе се соберат 150.000 потписи да се прави референдум. Одлуката на Џафери е контроверзна и поради членовите од уставот на кои се повикува, односно членот 8 за почитување на меѓународното право. Таму се зборува за општо прифатените норми, а не поединечни билатерални договори, а се прескокнува дека истиот тој договор и особено последиците од него кои не доведоа до така наречениот француски предлог, прекршува барем половина од тие темелни вредности наведени во истиот тој член 8 од уставот. Така што, вели Кржаловски, одлуката на Џафери е неиздржана и може да биде оспорена пред Уставниот суд. Ако ова се обстои на оваа одлука, ако воопште е можна ваква одлука од председателот на собранието или се оспори на Уставен суд, може ќе се оди со истото тоа прашање, ако не ќе се промени во некоја форма, ама очекувам дека ќе продолжи ВМРО-ДПМН со инсистирање на референдум, дали со ова или со модифицирано прашање ќе видиме, но пак би рекол не треба да губиме време на вакви работи, ако се сака да се има референдум, нема зошто владата да го попречува тоа. Во одговорот на Џафери, кој јавноста го чекаше 5 дена по поднесувањето на иницијативата за референдум, тој се повикува на член 118 од Уставот, дека меѓународните договори што се ратификувани во согласност со Уставот се дел од внатрешниот правен поредок и не можат да се менуваат. Иако барањето на опозицијата не се однесуваше на тоа да се смени некаков меѓународен договор, туку да престане да важи законот за ратификација, со што, ако се одржи референдум и граѓаните гласаат за, договорот за добрососедство и пријателство подпишан со Бугарија би бил ништовен, а не изменет.